Почитувана јавност, маргинализирани и отфрлени од општеството, лицата со попреченост пред два дена одржаа протест со цел да го изразат своето незадоволство од досегашната социјална политика на државата. Иако протестот се одржа пред нејзиното седиште, владата остана слепа и глува на барањата на овие лица. Очигледно е дека оваа владеачка гарнитура нема политичка волја ниту да ги слушне, а уште помалку да ги реши проблемите на лицата со попреченост. Левица, како политичка партија, секогаш ги поддржувала и ги поддржува лицата со попреченост во борбата за нивни поголеми права. За таа намена, во согласност со нивните барања, на 7 јуни оваа година, двајцата пратеници на Левица, Димитар Апасиев и Борислав Крмов, поднесоа во Собранието предлог измена на Законот за социјална заштита и предлог измена на Законот за заштита на децата. Со овие законски измени, Левица предлага зголемување на паричниот додаток на лицата со попреченост и на посебниот додаток за децата со попреченост за 78%. Исто така предлагаме зголемување на услугите за лична асистенција од 80 на 160 часа месечно. Во меѓувреме, советниците на Левица во град Скопје поднесоа иницијатива за отварање на дневен центар за лицата со попреченост на територијата на град Скопје. Апелираме и ги повикуваме пратениците и советниците на СДСМ, на ВМРО-ДПМНЕ, како и на останатите пратеници и советници од останатите советнички групи и пратенички групи застапени во парламентот на Република Македонија и во Советот на град Скопје, да ги поддржат законските измени, да гласаат за нив и со тоа да докажат дека нивната поддршка на лицата со попреченост не е само декларативна. Благодарам.